40 години музичка дејност на Никола Димовски Тъмница, 40 години придонес кон културата и уметноста во Тетово. Музичарот ќе ги почести тетовци со концерт во Центарот за култура „Илјо Антески Смок“ во Тетово, со почеток во 20 часот. Преку концертот ќе се заблагодари на сите за дадената поддршка и ќе им овозможи на тетовци да уживаат во музика и песни, кои ќе ги отпее заедно со своите соработници и пријатели. Претходно во 18 часот, пред публиката ќе настапат и Јаболчиња. Самиот проект, насловен како јубилеј, 40 години Тъмница, под наслов „Вистина“, тоа е песна која што ја имам напишана за мојот син. Текстот е на Слободан Карничевска, а музиката е моја. Тоа е еден проект прикажан, тоа нема да биде, на пример, сега проектот ЦД, нели? И сега забавно, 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 ај сега народ. Не. Ја кој свирим у ресторан, ја свирим народна, и доаѓа на следната маса, и тој ми вика: „Ај сега Ѓорѓе Балашовиќ.“ Е, Ѓорѓе Балашовиќ не е народно. Ама ја свирим. Така, значи ќе биде емоцијата поврзана, како што иде песната, после тоа може да ја слушнеш и од Клинт Иствуд, „Stop the Train“. Таа е исто ја имам изработено, да. Ме сфаќаш? Значи, тоа е непосредно, нема, значи, место како е направена музиката за да иде по дел на ЦД-то. Например, народно, па забавно, нема. Како што ќе дојде, така ќе си иде песмата, по азбучен ред. Како што сум, да, да. Е, сега, на концертот сигурно нема така да биде, затоа што концертот треба, еве, се работи на концертот, пробите се во тек. Ќе се изработи, најверојатно ќе се оди народниот дел во живо, а забавниот дел, бидејќи забавниот дел посакува многу повеќе работа, нема време, немавме време, и сега го правам концертот заради тоа што не знам како ќе биде после месец дена. Самата опака болест, не знаеш, да е рат, ќе знаеш против кого се бориш, ова не знаеш кој ќе те нападне и што ќе биде. И сега мора да се направи, ќе одам на полуплејбек. Значи нема да биде плејбек. Полуплејбек ќе биде матрицата, пратечките вокали, али вокалите што се пеат ќе бидат во живо. Тие 40 години беа проткаени 17 години со Шарпланинци, еве веќе 9 или 10 години со Тетовски тамбураши. И во меѓувреме сум творел, значи сум компонирал. Пред 6 години се вработив во ова студио Тамница, како вработен, функционира колку што можеше да функционира за време на пандемијата, ама тоа е отворено исклучиво само за луѓе кои што ја сакам да снимам. Ја не го отворив студиово за да земам кој знае колку пари и да доаѓа секој да ми пее овде. Најголемата гордост моја е што сум пред се горд тетовчанец, што сум човек кој што низ кој поминале илјадници деца, низ кој поминале стотици музичари. Мојата мисија не завршува тука. Значи, ќе си останам тука во Тетово. Јаболчиња ќе постои све дури можем да зборим ја, све дури можем да творим ја, и Тамница ќе остане за секогаш Димовски Никола, така ми е, има луѓе кои што не знаат како ми е право име. Ќе остане, се надевам, по доброто, а моето е за да им возвратам со, еве, овој проект. Тоа се луѓе кои што биле годиништа со мене во ресторани, па ја барале таа песна. За тој човек ја имам посветена песна на ЦД-то. Сега не пишува за кого е. Самите ќе си се пронајдат. Не може да се функционира без култура и уметност, вели Димовски. Тој уште од мали нозе е посветен на создавање музика и е еден од најомилените музичари кај постарите и помладите генерации. Како основач на фестивалот Јаболчиња, Тамница успеа да изгради вистински тетовски бренд од истиот, а вечерва сите љубители на неговото дело ќе имаат можност да уживаат во неколку часа несомнена забава.